Особено ми е драго што сум денес тука во Белград, на отварањето на просторите на Секретаријатот на Транспортната заедница. За нас исклучително важен проект, не само за нашата држава, генерално и за регионот, во делот на поврзувањето на Европската Унија со Западен Балкан. Сакам да го изразам своето задоволство, посебно од последните години, како се реализираат сите овие проекти, не само во делот на инфраструктурата, зборувам генерално со регионалното поврзување. Примерот на поврзувањето со еден шалтер на двете граници помеѓу нашата држава и Република Србија е само еден еклатантен пример како тоа во наредниот период ќе продолжи и со Косово, и со Република Албанија, и со други држави. Исто така поврзувањето во делот на железницата, поврзувањето во делот на автопатиштата кои што се градат во нашата држава, кои што се градат во Република Србија и секаде во регионот, покажува уште еднаш дека за се она што се сме залагале, поготово во последните години, кога се разбира и се интензивира работењето и договорот со Транспортната заедница, покажува дека сите земји од Западен Балкан се заинтересирани како овој регион и регионално да биде поврзан, но се разбира од друга страна и да олесниме голем дел и на транспортот и трговијата која што ќе се случува меѓу стоки и услуги меѓу овие сите земји. Би сакал уште еднаш да го изразам своето задоволство. Нашата држава е сериозно вклучена во сите овие процеси и очекувам дека во наредниот период ќе ги исполниме сите овие очекувања. Посебно сакам да го изразам своето задоволство до комесарот Виолета Булц, која што навистина во изминативе години сериозно ги турка сите овие процеси и застана целосно во поддршка комплетно на регионот, односно комплетно во делот на државите од Западен Балкан.